Која е целта на доаѓањето на Еврокомесарот за проширување Јоханес Хан во јануари во Скопје? Социјалдемократите се децидни дека ништо и никој нема да може да ги убеди да учествуваат на закажаните априлски предремени избори, пренесува весникот Дневник, висок функционер во неголемата опозицијска партија. Оттаму не сакаат официјално да зборуваат за очекувањето од доаѓањето на Хан, оти ценат дека чувствителна била темата. Без разлика што изборите се всушност финалето на договорите од Пржино, зашто СДСМ на чело со нивниот лидер Зоран Заев гласно се бореше пред, за време и по подпишувањето, сега се подготвени дури и да му се спротистават на меѓународниот фактор во кого гледат гаранција за спроведување фери демократски избори, само изборите да не се одржат. Дипломатските предвидувања за Дневник говорат во насока на тоа дека еврокомесарот доаѓа со намера да се осигури дека изборите ќе се одржат на 24 април. Впрочем, финалната цел на договорите од Пржино беа предвремените избори. По аферата со фалсификуваните лични карти од кои произлегуваат докази и други криминални дејствија, Хан експресно ги информираше лидерите на четирите најголеми партии дека доаѓа во земјава. Само една недела предходно на прашањето на Дневник дали би интервенирал за да го деблокира спроведувањето на договорите од Пржино, од неговиот кабинет посочи лед дека е расположен да помогне ако партиите имаат потреба од него. Набргу потоа одлучи сам да дојде. Какво решение ќе понуди Хан, за сега останува енигма, анализира Дневник. Трендот на раст на индустријата во последните 4 месеци е извонреден и двоцифрен и покажува дека имаме добар влез во следната година и ќе помогне не само за да се оствари планираната стапка на раст од 3,5% за годинава, туку и да имаме добар старт за 2016 година и да го реализираме растот од 4%, истакна вице-премиерот и министер за финансии Зоран Ставрески. Растот е резултат на добрите мерки и политики преку реализација на висок износ на капитални проекти. Таква е изградбата на патиштата која значително влијае врз резултатите на индустријата и на економската активност воопшто, како и на БДП. Втора е реализацијата на крупните проекти во делот на инвестициите на странските компании, како и поголемото производство на постојните компании. Рече Ставрски, нагласувајќи дека перманентно има нови странски инвестиции во земјата. За околу 270.000 ученици во основните и во средните училишта, утре започнува зимскиот распуст. Второто полугодие од учебната 2015-2016 година ќе почне на 21 јануари 2016 година. Снег и град го отежна авионскиот сообраќај ширум Соединетите Американски држави во еден од најпрометните викенди откако во бури загинаа 44 луѓе за време на божичните празници. Околу 2900 летови биле откажани, а 4800 биле одложени до синоќа. Најлоша е состојбата на аеродромите во Чикаго, каде стотици летови се откажани откако градот беше зафатен од смрзнат дожд. Во текот на 2015 година при вршење на нивната работа биле убиени вкупно 67 новинари, соопшти организацијата Репортери без граници. Убиени се уште и 27 блогери и 7 соработници на медиумите. Репортери без граници бара итно назначување на специјален представник на Генералниот секретар на Обединетите нации за медиуми. Најмногу новинари биле убиени во Ирак и Сирија, а на трето место е Франција, пред се поради масакрот на редакцијата на Шарли Ебдо на 7 јануари 2015 година, по кој се дува Јемен, Јужен Судан, Индија, Мексико и Филипините.